information revolution. There's just so much information available nowadays on the internet, openly available sources on you can find with Google, on social media, and this is kind of almost like a silent revolution. All this open source information we can use to investigate all different kinds of things. What used to be like very closed areas, maybe in a war zone, maybe about alleged corruption, we can now investigate using open source information. This is very powerful as well because it's openly available to anyone with an internet connection, so you don't need to base yourself on anonymous sources. And I think the more people are engaged with this kind of new investigative journalism, the more we can push for transparency. Премногу, тоа можам да кажам, со некои од нив, можеби 90% за прв пат се среќаваме и мислам дека е одлична можност да научиме нешто ново. Фактички, она што сме го работеле толку многу години, сме можеле да скратиме време, сме можеле да дојдеме и да подобри резултати во нашите истражувања, доколку сме имале можност да користиме ваков тип на алатки. Сега, сите овие се отворени, тоа е доброто, значи тоа се open source, до кој што можеме слободно да дојдеме и тоа е можност, меѓу другото, доколку сакаме да дојдеме до одредени факти кои не се презентирани на нашата јавност. Вчера се обидовме да направиме нешто со случајот Диво населје, можеби да реконструираме настан, преамбициозно можеби од нас треба време за тоа, меѓутоа тоа е одлична можност преку овие алатки, преку оваа обука што имаме денеска и да го направиме. Во новинарството секоја алатка е добре дојдена, секое ново искуство е добре дојдено и апсолутно применливо, особено во време на технологии кои што се високо развиени, апсолутно и овие алатки наоѓаат своја комплетна 100% примена. А со оглед на тоа што Балканот малце можеби каска во однос на светот во однос на примената на овие алатки, апсолутно ние добре дојдена на нас од овие простори, така да можеме да се справиме со сите оние вести со кои што сме преплавени секојдневно од најразлични електронски медиуми, а кои во добар дел се покажуваат и како лажни, кои што понатаму нели имаат импакт на целото општество кој што знае да биде и доста неповолен. Така што вакви обуки се потребни секогаш кога може да се организираат и едноставно да ги поминат луѓе, новинари во колку што поголем број можат. The tools that are nowadays available to journalists and human rights investigations or whatsoever, they really enlarge the toolkit of the investigative journalist. So I think while traditional investigative journalism is still very, very important, the investigative journalist has a new toolkit. Imagine like a massive toolkit of, for example, using a tool to calculate the direction of the shadows to see what time of the day it was. To use satellite imagery, which is amazing. Like because 20, 30 years ago, satellite imagery was something for maybe militaries. But nowadays, anyone with an internet connection can access satellite imagery, high resolution, and we can all use this information to investigate all sorts of things. So the toolkit has expanded, and I think this is for the better. The more journalists know how to work with these kind of tools. Речи си комплетно. Може би имаме локации кои што не се направени со Google Street View и тоа е една неможност да дојдеме, да речеме оние планински места како Кошница, Липково и така натаму. Меѓутоа генерално поголем дел можеме и тоа е тоа што треба да го користиме во нашата секојдневна работа. Буквално секојдневно, особено поради тоа што новинарите секојдневно истражуваат и податоци кои што се на интернет достапни, кои што се пласираат на различни веб-сајтови, меѓутоа податоци кои што пред да се објават, пред да се обзнанат, мораат да бидат проверени, така што секојдневно е потребна верификација и проверка на сето она кое што новинарите го осознаваат. The skills, I think, it's obviously seeing how you can use these tools and whatsoever, but some of the tools are very, very easy to use. For example, reverse image search, where you use an image to see, hey, is it authentic? Has it been posted before? It's so easy. It's a matter of seconds. But we can see that even in institutions like the UN or in the US Congress,
such images are sometimes not being checked. Well, it's a matter of seconds. This is a useful skill to have. It's easy. And we also go to more advanced skills like geolocation. Let's say you have a video and it's taken somewhere. Maybe people say it's in Ohrid. We start to verify using satellite imagery, using other photos from the ground to see, hey, was this video really taken in Ohrid or was it taken somewhere else? So I think these are all important skills to learn. And actually, we just go back to the basics of journalism: what, where, when, how. And we try to answer these questions, but the thing is we do it nowadays with the newest tools that have been enabled through internet. Па речи си воопшто, бидејќи не ни биле познати во голем дел, некои од нив да, во пребарување и слично, меѓутоа ова се напредни алатки и овозможуваат да дојдеме до многу нови податоци кои што може да откриат, почнувајќи од фейк ньюс па натаму. До сега сум применувал некои, меѓутоа во однос на тоа што го видовме тука и што го осознаваме и што го учиме овде, тоа е навистина мал еден скромен дел кој што врши своја работа, меѓутоа далеку од тоа дека може комплетно да ја заврши работата за да се избегнат сите оние несакани ефекти околу сомнителни информации, сомнителни вести, така што верувам дека после овие 2-3 дена ќе почнеме во поголема мера да ги применуваме.